5, 4, 3, 2, 1. Всички лугови с помешани първи реакции на моята първа кола в Джовек и мои първи реакции, така да уживайте! Стигнала колата! Сега иде тата, иде монзи. Хайде бе, бе, деци, колата! Много е убава, Маре. Ке пръскам. Я ова не мога да верувам дека е моя. Я не мога, майка. Да. Пази се, реакция даре, айде да видим. Знае дека ќе ја взема в колава, ама поима нема дека е Денес. Сега прво нема да знае дека сум ја. Фацата. Фацата! Фацата! Викам, дали он, брат? Фаца! Мене купи ли една зеса, не ми кажа, бе, да ти... Изненадувања, брат? Срикаја, здраве се, бъдиш. Але, што е ова, брат? Брат, ова е... Ова е п***а, брат. Ова е п***а. Викам, дали он, дали не он? Але... Пај здраве! Ова ми е, брат. Зашто би ми ка... Гале, го удобно позадите. Ново мириса. Брат, на салон мирис. Леле, брат, знаеш какво ми пуде душа, ако я съм си купил. Леле, би ти рекол да сгазиш омайт? Не, не. Не знам дека не. Иде на навигација, брат, ка. А бъд, ти се пълни телефон, даре, стай тука, пежичен. Вига, и морам да се сними, брат. Реакция на Томи Железара. Господине, я снимам реакция. Кажете, дека нема пари сега от YouTube. Не, види го, брат. Ай, ай, ай. Пала ми, брат. А? Пала, брат. Не, бе, брат, па сад си имаш ти, бе, приятел. Сигурно, бе. Много е добро, брат. Много е добро, брат. А пази, дечко, ми вика, брат, за минута съм кај тебе лабо, яй, към ке дойде с онаш жутиен шпорет, брат, ке опознам ома. Това е от лимузина, бе. Е, оле, е стрипел. Сега да рона от парите от YouTube. Само од монетизација. Кој хейтам джипи снима за деца, епа си сете го сега. А продолжи ли право или дай да не те однесе на друго место? Ти си она на крај, брат. Забарам жолта кола, брат. Брат! Ти се прашаш дали има црвена кола пред тебе, зашо гледам црвена. Кој си бе, брат? Кој си? Што е ова, брат? Ти се свуја ли? Ти се брат! Влези, влези! Што е ова, бе, брат? Фул опрема. Брат, чекам жолта кола да зајде, брат. И за тоа викам не те гледа. Па, брат, јас се тресам, брат, и тоа почна стомак да ме боли. Ја, не си нормал. Брат, сакаш да гледаш муапа, вака, на свој, брат. Сакаш да... Што е ова, бе, брат? Што се копчињава? А, има, брат, ова за своите сензори да ги гледаш. Ова е автопаркинг пилот, брат, треба да ти покажам, сам се вурти воланот и пар... Брат! И овој автомуа ти го ставаш у драйв, брат, и возиш само. Добро. Добро. И ова ти е руиквер. А. Двојди мал. Го гледаш тоа? Е, сега гледай, ја ќе оставам руиквер и сега ќе си ги ставам рачињата влака. Не! И сега ќе го пуштам влака. Брат! Брат! Не, бе, не. А шо прешти дури таму? Иде благороден газ. What the fuck? Джипери. Джипери, така да уенјор. Ставаш да биде. Па, валјда, да, ма... Ама еве сега имаш колко завеси ке се отвори. Та-дам! Не уби се поби. That's the one! Изнеси ја да правиме нешто. Изнеси ја да правиме нешто. Сега джипери. Лите го джипери, джипери! Држи. Джипери. Чекай малце джипери. Аха. Вей. Шо се соблагаш? Благица, шо преш? Сега ке видиш бе. Прво ми викаш изнеси ја да правиме нешто. Сега почнеш да ги тргаш вечалиста. Благица, те молам. Што планираш да правиш? Иди застани до колата. Благица, шо преш? Мора да се поставаме. Благица, шо преш? Благица, не у мене. Джипери се втоса на кола. Види, джипери. The f**k is this shit. Добро. Сега можеш друг. Видео свипка. Па таква е бојата. Кръв црвена. Здрави ти, бабо ти! Куца. Кое? Привезокот. И кока-колата му е там. Па ја не видов дека е со срце. Дипери! Јеј, та, и тоа, и тоа. Еда мириса на салон. Леле, како еден месец мириса на салон. И позади се ти со црвена, да? Да, everything е со црвена. Црвена и на они.
црвено? А, тука има црвено. На воланот има црвено, тука има црвено. Секде има црвено, овдека има црвено, види го како е. Исто така, не кажав на видео, но ама и сакаш газ и го грееш. Сеја, на топло? А не, али има и грење на се. А? Пушти ја стварно? Не, го ги изгазна. Ајде, джипери! Леле, настрана од видеото, читав коментари. Аха. Никој нема леп да јаде, ти каква кола купуваш? А тој некој што нема леп да јаде, може да иде да заработи пари да си купи кола. Бесплатно се отвара акаунт на YouTube, отворете и снимајте игри. Да. Односно видеа. Добро, тоа јас го правев 7 години. 7 години. Може и помалку ќе им треба, сега е поразвиен YouTube. Слободно време користете го за нешто, како за работа. Само ова не е од 8 сати работа, ова е од 12 на ден. 12. Кој јутубер знае? Снимањето, едитирањето и све. Уште сам се едитирам, добре. Ја едитирам, програмирам. Како сме кето? Да. Многу ми е мило што сам си ја купил бе. Ама стварно сам замисли човек да собереш на 21 година пари за да си купиш сам кола. It's so nice. Ја не. И тоа кола. Сам со работа, ама благодарение на нив. Да. Али па, добро. Се разбереме, не е скрос сам. Не, ама ипак, замислата е твоја. Бе. Стерео. Добро. Значи сега, бевме мртви и озбилни, сам ометам и сега. Не, ама не, стварно, фала ви премногу, дички, а за такви коментари не обрнувајте внимание. Драгау! Не, многу, бабо. Ги го поба да си купи. Very nice jeepers. Ой. Come to papa. How you like the drive? Многу. Многу е мека. Кола леп де. Да, нели. Многу е кјути. Кола работи ли? Ова си го имам тоа на стаклото за да закачам. Не веќе возам буку. А, не. Чекай. Не ќе сака. Ова е за на автопод, спортот, за да не ти се клати вака ако вртиш. Джипери. Джипери, абе, не ме заеба. Абе, ќе те убија. Ама да разработиме. Ама не треба да ја разработиш хидроликата. Фала ти што го гледаш и овој влог, мила се надам дека ви се допадна на сите. Станете ми поздравени, а ние се гледаме во наредното видео. Влезе унатре? Како успе да влезе унатре срце? Ја го ставив тоа таму. Оп.